Градежната компанија Дора Инжиниринг и годинава по седми пат се представува со еден уникатен и препознатлив штант на сајмот за недвижности Real Expo 2017. Она која што за своите посетители и купувачи го нуди оваа компанија се објекти со одлична звучна изолација, енергетски фасади, за што повеќе зборуваме во продолжение со генералниот директор на компанијата, професор доктор Ванчо Чифлиганец. Добар ден, господине Чифлиганец, вие годинава одбележувате 15 годишен јубилеј на својата компанија. И на што се должи вашата професионалност и сите оние поволности, инвентивности кои што ги нудите за купувачите? Најпрво честитки за професионалноста на Канал 77. И јас оваа година полна 40 години работа со таш и 25 години успешно менеджерирање со државен капитал 10 години и 15 години приватен капитал во Адор Инжиниринг. Кога ме прашувате на што се должам, целото моје знање, умешност, посветеност, пожртвуваност го дадов, го примерив во последните 15 години во Адор Инжиниринг. Јас сум 40 години со шлем, 25 години во рударството и 15 години во градежништвото. Но знањето сакав да го вграда во една друга сродна, слична гранка, како што е градежништвото, најодговорна гранка, најтешка гранка, после рударството или пред рударството или заедно со рударството. И овие 15 години Адор Инжиниринг изгради 3000 стамбени единици, 500-600 деловни простори, 3600 паркинзи, современи паркинзи. Претежно тоа го градавме во Скопје, градавме во Струмица и во Охрид. 15 години ние го заопкружуваме, ние сме по седми пат присутни од првиот. Таа година кога се направи сајмот, организираше за недвижности, ние бевме пионири единствени, уште една мала фирма срамежливо, и секоја година настапуваме и секојаш настапуваме не само со еден ексклузивен штат, него со многу интересни нови продукти, градежни дела. Оваа година ние настапуваме со 4 продукта, значи ексклузивниот Flatiron, во општина на границите измеѓу општина Центар и Кисела вода. Тоа е зградата од Њујорк, донесена духот на Њујорк во Македонија само после 113 години. Тоа е една невидено асеизмички изградена зграда, еко зграда, звучна изолација, тоа што го рековте со 63 децибели, може да се виде и во собата дека што се тестира на лице место. Мислам, тоа само може да се виде на лице место, да се зборува. Со Дијаманската градина во општина Карпош настапуваме. Настапуваме со најурбаната општина во аеродром, што викам јас за Скопје, како да е тоа во Беород, Нови Беород. И имаме и еден мал број на станови во Ново Лисиче. Значи, по сечи вкус, ние имаме продукти на 15 годишнината од постојањето на Адор Инжиниринг, успешна македонска градителска приказна, и 7 години кои настапуваме на сајмо. Значи, имаме за сечи вкус, за сечи джеп. Од Ново Лисиче, аеродром, Карпош, Центар, Кисела вода и Црнич. Вие и самиот споменавте дека представувањето на Адор Инжиниринг на овој сајм веќе прераснува во традиција. Колку според вас ваквите настани помагаат во тоа да се справите со сите оние предизвици што ги носи и конкурентската борба, да се одржува или развива угледот пред самата заедница, значи пред купувачите? Видите, јас сум по душа спортист, бил спортски работник и секојаш и по душа сам надпреварувач. Бизнисот го јас чувствувам како полигон, стадион за надпреварување. Јас градежно и рударството го така чувствувам како генерален директор на еден главните рудници Бучи, и сега како собственик и генерален менеджер на Адор Инжиниринг го чувствувам бизнисот за надпревар или поскромно речено за потврдување. Кога ние настапуваме секоја година, сакаме чекор два да бидеме пред тоа што сме били измината година, али сакаме барем некој чекор два, три да бидеме испред нашата фела. И денес, кога сме ние на сајмот, јас ми е драго што со мојата фела која почитувам, кој квалитетно гради, сакам да се надпреварувам, затоа што еве на 500 квадратни метра можат купците да направат споредба каде се квалитетно гради и каде се по-квалитетно гради. Значи,
Ние така го чувствуваме бизнисот и затоа сме, мислам дека не случајно сме лидери, бренд во високата градба, не само за македонски услови на Балканот и Југоисточна Европа. Adora Engineering има добиено за последните 7 години 5 интернационални награди, 20 национални награди. Ние сме обществено одговорна компанија, хумана компанија. Значи, се она што се вградува, применува во градовиот сектор, во високата градба, во Европа и развиден свет, Adora Engineering не само тоа и чекор напред оде. Вие знаете дека ние пред 3 години први доброволно тестиравме вештачки земјотрес. После 3 години истата јачина на земјотресот се случи во Скопје. Значи тоа не е реклама пропаганда, тоа е само еден мотив плюс да ги купувачите осигуреме да се потврдат дека нивната инвестиција не е инвестиција за 1, 2 или 10 години. Инвестицијата која купат недвижноста од Adora Engineering, јас сакам да бидат за следните 50, 100 па и 200 години. Значи јас често пати зборувам. Најдобра инвестиција, најсигурна, најцврста валута, квалитетна недвижност во Скопје. И тоа го нуде Adora Engineering. Дај да направиме како за крај уште едно мало резиме за предностите кои што може да ги почувствуваат сите оние купувачи кои што или семејства што ќе се одлучат нивното место на живење да биде токму стан во објект што го гради оваа компанија. Има повеќе компоненти. Ние градиме на армирано бетонска плоча. Значи ударот од евентуални земјотреси. Јас сум доктор по геолошки науки и секогаш знам од земјината топка планета, земја е небирна, динамична. Значи она секогаш се движи. Значи ставаме повеќе троша армирано бетонска плоча да при евентуални парцијални удари се амортизира и да нема последици. Ние армирано бетонската конструкција на објектите, ние даваме едно 10-15% повеќе да постигнеме подсврз бетон. Еве, во денешните продукти што ги ние пласираме, 51% е ние подсврз бетонот од проектираните бетони. Тоа значи му дава на купецот гаранција. Втората компонента, ние имаме сега звучна изолација, 63 децибели. Значи тоа се пуште најсилно телевизор во комшијата да не се слуша. Имаме третата компонента, имаме фотоволтаици, значи заедничките осветлувања, електрична енергија, трансформираме сончевата енергија, светлина трансформираме во електрична енергија, значи луѓето имат осветлување во ходници заеднички, ходници што и се скалишни лифтове не плаќат пари. Значи третото. Четвртото, ние сега вградуваме добиваме ниско енергетски ефикасни домови. Тоа што значи? Ако порано плаќал по 6-7 илјади денара за стан од 65-70 кварата зимно време, сега треба да плаќа 1200, 5 пати помалку. Значи имаме енергетска А класа. Тоа што значи? Законот вика да има Б, ние прескокнуваме Б, прескокнуваме С, не С, Б, ние одеме А. Тоа иако нас не кошта 10-15% поскапо, али ние денес не работеме за добивка, не работеме за профит, само да биде купувачот задоволен. Тоа е четвртото. Петото, имаме ние еколошки фасади. Значи, фасада кој дише. Тоа е материјалот кој го вградуваме три пати е поскап од обично, а водо не пропусен. Значи, имаме едно атриумско осветлување, значи, ходниците да немат вештачко осветлување, дали електрична енергија или од нашите фотоволтаици, има осветлување, циркулација на воздухот, има задушување во ходници. Имаме уредување на околината. Мислам, има едно 6-7 компоненти, што сме чекор два пред Европа и свет. Денес за да купеш стан, затоа што ние порано штедевме, имавме добри камати во банката. Веќе ќе дојде време за кратко време, што ќе ги чуват парите во банките, ќе треба да плакеме камати. Тоа е едната страна. Втора, тој што нема пари да штеде, а треба да се задолжи. Никогаш банкарскиот сектор не е бил поповолен. Од 2,9 до 4,2 камата. Значи имаме ние многу купци што купуват, учество дадат 15%, се задолжат, вместо да плакат кирија, после 10-12 години е бесплатно станот или стабеденица. Многу такви млади пари, возрастни парови има. Кога ме прашавте за квалитет, мислам многу сум јас горд и задоволен што многу наши граѓани кои работат во диаспората, кои живеат во диаспората во иностранство, дали е тоа Германија, Швајцарија, Канада, Австралија, Америка,
имаме ние 10-11% на луѓето македонци кои живеат во диаспората. И они кога купуваат станува велат, тоа и кај нас, кога е некој во Германија кој работи, во Швейцарија, Америка, таков квалитет не видуваме. Тоа ми е реперот, тоа што се гради во Австралија, во Канада, во Германија, Швейцарија, Америка, и тоа е за мене задоволство како собственик на фирмата, како главен двигател, и тоа мислам дека за овие 15 години ние доста направивме, се потврдивме на пазарот, сега сакам само закупувачите да бидат што позадоволни. Ми благодарам господине Чефлиганец за одвоеното време. Се надевам ќе се видиме во и наредни прилики каде што ќе зборуваме за следните успеси и подвизи на оваа компанија. Ве оставам сега за една непосредна комуникација со вашите заинтересирани купувачи, а нашата екипа останува и понатаму на сајмот каде што на штандот на Adore Engineering има повеќе активности од страна на македонските ѕвезди кои што се дружат и комуницираат со посетителите на Real Expo 2017.